Според, нели, парадигмата лево-десно, факт е дека е измислена за да, по стародобрата римска divide et impera, односно раздели па владеј, и едноставно постојат владеачи и владеани. Тоа е разлика, тоа е единствената поделба на која што треба да се сконцентрираме. Инаку, како дете, да речеме дека сум сметал дека сум анархист, ден денеска следам многу од таа идеологија, меѓутоа во повозрасни години сум сѐ поконзервативен, но повторно ќе ти кажам, не избегавам строги поделби лево, десно, особено кај нас таа идеологија е многу слабо, таа поделба е многу слабо присутна, така да сакам да сметам дека постојат владеачи. Тоа и сакав да те запрашам. Таа.